Наредната недела, од 9 до 16 септември, црквата Раѓање на Пресвета Богородица во Њуфарм ќе биде отворена на следните денови: 9, 10, 11, 13, 14 и 16 септември. И свештеникот Стојан Панчевски ќе ви одговори на вашите прашања или помогне на вашите треби. Бидејќи нашиот празник одсекување на главата на крстителот Свети Јован, или како што е познато меѓу народот, Црн Свети Јован, е во вторник на 11 септември. Да кажеме нешто повеќе за него и за неговото значење во нашата православна вера. Светиот Јован Крстител и Претеча живеел во исто време со нашиот Спасител Исус Христос. Неговата улога е да го подготви патот, како што се вели, во писмото да го крсти оној на кого не е достоен ни обувките да му ги врзе. Како што вели самиот, како да те крстам Господи, кога јас треба да бидам крстен од тебе. Неговиот живот е праведен испоснички, со дарба да ги советува луѓето. Така тој Свети Јован, советувајќи ја и Иродијада за престапот во својот живот, бидејќи го зела братот на својот сопруг, таа гледала на секој начин да го погуби. И се остварила желбата на една веселба на царот Ирод, каде што нејзината ќерка го занесува со играње царот и ја побарува главата на Свети Јован. И така Јован е погубен од желатите и останува да се кажува за споменот негов кој е голем во нашите храмови и неговата икона секогаш е поставена веднаш до иконата на нашиот Господ Исус Христос. Да ни е напомош денот и до сите христијани поздрав од отецот Стојан Панчевски.